Последно она што го слушнав дека седницата е прекината. Прекината седница не значи завршена седница. Јас повторно велам, не знам како ќе се одвива денешниот ден, нели, во 11 часот е закажана седница за интерпелација на спикерот. Меѓутоа дефинитивно во таа насока се движат состојбите. Тоа ќе значи дека ќе има, реков, се работи за комплексно прашање кое што има сериозни импликации. Сериозни импликации затоа што одењето во пензија на судиите и јавните обвинители ќе значи дека одреден голем дел од постапките ќе треба да почнат одново. Да не заборавиме, не се работи за една или за две постапки, кога се менува, нели, судијата во постапката, тогаш процесот започнува одново. Реков, не знам колкав е во моментов бројот, меѓутоа не е мал, тоа е првата работа, да не заборавиме, тука се разбира како Дамоклов меч ми се виси и институтот на застареност. Дел од постапките кои што се во тек или кои што се движат, може да имаат одредена застареност во однос на нивното правно, нивниот правен епилог.